Наш гостин во денешната емисија Радио што се гледа е Валентин Божиновски, председател на Обштинската изборна комисија во Прилеп, а повод и причина е тоа што веќе се познати кандидатите за градоначалници и носители на листи за Обштина Прилеп. Бидејќи беше потребно малку подолго време, со оглед на тоа што Прилеп до сега никогаш нема толку кандидати за градоначалници и сметам дека нема ни толку носители на листи. Тешко ли беше, прво да ве прашам, да се дојде до тоа да се утврдат кандидатурите, бидејќи имаше исто така процедура, имаше исто рок, но навистина беше потребно време за да се утврдат регуларностите во сите тие поднесени барања за кандидатури. Како се одвиваше целата таа процедура, Божиновски? Така, првично ви благодарам на поканата, поздрав до гледачите. До 11.9. месец доставени се 5 листи за градоначалници, за кандидати за градоначалници и 8 листи на кандидати за членови на Советот. Значи, процедурата беше малце покомплицирана, бидејќи во предходниот закон на Државната изборна комисија листите за кандидати за градоначалници и советници, кои треба во целокупната документација да достават и уверение за деловна способност и уверение за неосудувани, си ги вадеа самите тие кандидати за градоначалници и кандидати за советници. Овај пат во овој изборен циклус има новитет, Државна изборна комисија има промена на законот за да не оди на трошок на кандидатите, дали за градоначалници или на листата за кандидати за советници. Тоа го прави Државната изборна комисија, т.е. Обштинската изборна комисија, поднесува барање до секој основен суд во секоја општина, нормално каде што бил кандидатот роден, за да извади издаде потврда за извештај за деловна способност или извештај за неосудување. Тука имавме мал проблем, бидејќи имавме кандидати конкретно во нашата општина, имавме кандидати за советници кои се родени во конкретно во Скопје, а имаат живеалиште во општина Прилеп. Значи, тие по закон може да бидат и го исполнуваат правото да бидат кандидати за советници на таа советничка листа, но мора извештајот да ни го достави Основен суд Скопје 1. Бидејќи Скопје има исто така голем број листи на кандидати за... И се повеќе општини се да, разбира така. Да, и советници, имаше мал застој, ама не беше тоа многу нешто тешко. Ги добивме сите, ги разгледавме нормално сите ги исполнуваат конкретно условите пропишани со роковникот и процедурата за од Државната изборна комисија и официјално вчера се објавени и на официјалната страна на Државната изборна комисија. Така да сите можат да ги погледнат, бидејќи се е транспарентно и објавени. Одјавен карактер. Пак ќе поставам прашање, беше ли многу тешко да се проведи целата таа процедура за да се утврди дека кандидатите на вистина се подготвени и се подготвени за да можат да настапат во изборите, локалните избори 2021? Па добро, не беше толку многу лесно, бидејќи како и политичките партии, пошто ние во нашата општина имаме и самостоен кандидат за градоначалник и советничка листа, имаше неколку недоразбирани нејасноти во првично во роковникот и второ во правилникот за работа на Државна на Обштинска изборна комисија. Морам да признам, бидејќи ние сме нова Обштинска изборна комисија, нов тим, малце ни беше потешко, бидејќи не сакавме да направиме некој пропуст, па да има последици кандидатот дали за советничка листа или кандидатот за градоначалник. Нормално наидовме на неправилности, кај што ги подготвивме известување до неколку политички партии, пошто ги има малци измена во советничката листа, со то помалци застапени од полот прво до 10-то место, минимум четва од прво до 10-то место, помалци застапени од пол, минимум 4 лица треба да имаат и во тој дел
од прво до трето, од трето до од четврто до шесто, од седмо до деветто. Им се сугерираше да, значи да, на да, кандидатите за да внимаваат мислам, на тоа. Тоа е законска регулатива, така? Кај што ние изготвуваме едно известување, ги повикуваме дали политичките партии самостојните кандидати и му даваме рок од 48 часа да го коригираат пропустот и да ја достават повторно листа. Да имаме рамноправност меѓу половите на некој начин, да се разбира. Согласно одлуката, листата на кандидати за локалните избори се поднесуваше до Обштинската изборна комисија од страна на овластените предлагачи до 11. септември. Се заврши сето тоа, листите веќе се познати, ги знаеме ли имињата, иако генерално се познати, бидејќи веќе и одамна се објавуваат на социјалните мрежи од страна на политичките партии и од страна на сите оние кои што учествуваат во изборниот процес, но и официјално, бидејќи сепак официјално е Обштинската изборна комисија и Државната изборна комисија. Да. Кои се кандидати за градоначалници на Обштина Прилеп? И интересно ќе да чуеме кои се и носители на за советници, на советничката листа за Обштина Прилеп, со оглед на тоа што имаме колку кандидати, колку советнички листи. Така, како што кажав и предходно, до 11.9. поднесени се 5 кандидатури за градоначалници во нашата Обштина, и 8 листи за советнички, за советници, а тоа ги официјално и Обштинската изборна комисија ги достави до Државната изборна комисија и официјално граѓаните на Обштина Прилеп можат на страната на Државна изборна комисија да го погледнат тоа, ама бидејќи сум гостин имам... Да, ке ми не биде да, драго да чуеме, да чујат така, лепчани кои се официјално се кандидати. Да, кандидати за градоначалник во Обштина Прилеп имаме Движење одлично на промени. Движење одлично на промени со коалиција на ЛДП. Кандидат за градоначалник е Славе Петрески. Второ, имаме кандидат за градоначалник од СДСМ, коалиција Најдобро за мојата Обштина, Социјалдемократски сојуз на Македонија, со заедно 20 коалициони партнери. Мислам, дали е добро да ги прочитаме? Јас предлагам, ако може да ги прочитате, да слушаме кој се коалицира со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Така, значи, коалициони партнери на оваа листа се Нова Социјалдемократска партија, Демократскиот сојуз на власите од Македонија, Партија на пензионери, Социјалдемократска унија, Демократски сојуз, Политичка партија Достоинство, Партија за економски промени, Партија за обшествени и економски напредок, Партија за Европска иднина, Обединети за Македонија, Сојуз на Роми од Македонија, Странка на демократска акција на Македонија, Партија за демократски просперитет на Ромите, ВМРО Народна партија, Нова алтернатива, Демократска партија на турците на Македонија, Партија за движење на турците во Македонија, Партија за целосна еманипулација на ромите од Република Северна Македонија, Обединета партија за еднаквост на ромите и тие. Тоа се, да, тие, што тоа се тие коалицираат заедно со они партнери на Социјалдемократскиот сојуз. Чии кандидати е? Чии кандидат, нормално мислам дека како што така спомнате познати во јавноста Горан Сугаревски. Така. Кој следни е кандидат? Следни имаме кандидати, за прв пат мислам, Интегра, појавува интерес за промовирање на кандидат за градоначалник. Неговото име е Зоран Митрески. Четврт кандидат имаме независен кандидат за градоначалник. Тоа е имаме, прв пат во Прилеп? Да. Така. Група избирачи, Жарко Стевановски. И петти кандидат е од ВМРО ДПМН, коалиција обнова на Македонија, ВМРО ДПМН, кој има 17 коалициони партнери во оваа листа. Морам само да напоменам зошто, пошто кога ќе читаме листите на поднесени листи на кандидати за советници, тука ни е и листата на Македонска акција, партијата МАК, таа е во коалиција за кандидат за градоначалник со
коалицијата обнова на Македонија од ВМРО ДПМН, а има поднесено самостојна советничка листа таа што партија. Што е и право на партијата. Да, так. Нормално. Така, јасно. Би прочитали коалиционите партнери од коалицијата обнова на Македонија ВМРО ДПМН, Демократска партија за македонско национално единство, Граѓанска опција за Македонија, Глас за Македонија, Движење на национално единство на турците, Демократска партија на Србите во Македонија, Демократска партија на Ромите, Демократски сили на Ромите, Нова либерална партија, Партија на власите од Македонија, Партија на обединети демократи на Македонија, Роми обединети од Македонија, Работничко-земјоделска партија на Република Македонија, Социјалистичката партија на Македонија, Српска напредна странка, Комунистичка партија на Македонија, Титови сили, Народна партија на Ромите, предводена од ВМРО ДПМН, Демократска партија за македонско национално единство. И тие се коалициони партнери, а како што и претходно кажавте, дека се познати кандидатите за градоначалници, од коалицијата обнова на Македонија, кандидат за градоначалник е Порче Јовчевски. Носители на советничка листа ги имаме повеќе. Да, седум. Осум, да, така. Можеме да ги прочитаме кои се носителите, бидејќи кандидатите за советници е многу долго тоа да го презентираме и читаме, но може да се пронајдат во Државната изборна комисија, да знаат луѓето кои се на тие советнички листи, ќе ми биде од интерес и на граѓаните и нам како медиум да чуеме кои се носители за одредените политички структури и граѓански иницијативи. Добро. Како што предходно кажав, имаме 8 поднесени советнички листи, од кои група избирачи Дарко Конески и истиот е носител на листа. Дарко Конески. Од групата, од кандидатот за градоначалник Жари Стефановски. Единствена Македонија партија кандидираше носител на листа Милан Јовчевски. Македонска акција, носител на листа Крешимир Здравески. Движење одлучно за промени, на кој е кандидатот Славе Петрески, носител на таа листа е Јане Станковски. Политичка партија Левица поднесе исто така кандидатура за советници. Носител на листа е Иван Јовановски. Интегра исто така поднесе кандидатура за листа на советници, а на таа листа е носител Дејан Јанкуловски. Коалицијата најдобро за мојата општина, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, носител на листа Моника Грашевска. И ВМРО-ДПМН и коалицијата обнова на Македонија, носител на листа Дејан Продановски. Е, вака генерално познати се имињата сега на луѓето кои што ќе се тркаат за составување на Советот на Општина Прилеп и за градоначалник на Општина Прилеп. Какви се следните рокови, Божиновски? Веќе ги имаме ве кандидатите. Како треба да се следи понатак изборниот процес? Кои рокови треба да бидат запазени? Така, значи роковите, како што кажавме предходно, се запазени. Сите политички партии, независни листи и листите за кандидати на советници веќе се доставени, објавени, проверени, исполнуваат условите и доставени на страната на ДИК. Следните рокови се најдоцна до 22 септември. Државната изборна комисија и Обштинската изборна комисија ги известува овластените представници за одржување на ждребка, каде што се избира бројчето на листа за да ги знаат граѓаните. Ние ги потенциравме и презентиравме сега партиите и коалициите на партиите. Морате да се во Државна изборна комисија, но тој број, реден број, нема да важи, ќе биде тоа направено на 23. До 22. септември треба да бидат известени политичките партии или представниците кои што имаат полномошно за поднесување на кандидатските листи. Ждребката за утврдување на единствената листа на кандидат или кандидати за началници листа, ДИК ја одржи најдоцна до 23. септември. ДИК утврдените единствени листи на кандидати ќе ги објави на својата интернет страна најдоцна
до истиот датум, 23 септември. Значи, ова е во моментов најбитниот рок, кај што и до мене како председател на Обштинска изборна комисија поставуваат и политичките, самите политички партии, кога би била таа за ждребка. Значи, крајниот рок така за одржување на оваа ждребка е 23 септември. Така да ќе се знае редниот број да, на кандидатите, да, како гласачите да бираат, кој е реден број е кој. Се разбира дека изборниот процес, односно изборите започнуваат на 17 октомври, до тогаш има многу изборни рокови кои што треба да се испочитуваат. Моето следно прашање е кој рок ќе биде следен, односно што е следно што многу е важно и клучно за гласачите, кој рок е многу важен за политичките партии и за граѓанските иницијативи. Добро, представниците на политичките партии од наша страна беа и повикани и презентирани сите рокови да бидат запазени ако некои имаат незнаени или до кога е тој рок за некоја си одржување, еве конкретно ќе ја потенцирам, беа известен од наша страна кодекс за фер и демократски избори, секоја политичка партија треба тоа. Датумот на подпишување го определува Обштинската изборна комисија, а подпишувањето ќе се одржи пред почетокот на изборната кампања, најдоцно тоа ние мора законски да го направиме до 26 септември. Бидејќи официјалната кампања започнува на 27 септември. Значи, до започнување на официјалната кампања, политичките партии мора да го подпишат тој кодекс и фер на демократски избори. Изборната кампања ќе трае заклучно со 15 октомври до 24 часо, значи ако започне на 27 ќе трае до 15 октомври. 15 октомври настапува изборниот молк, 16 октомври е денот кога ќе има ли гласање тогаш, бидејќи најчесто пред ден пред изборите гласа е одредена структура на луѓе кои што се во неможност да ги посетат избирачките места. Па така, да. Значи, имаме тука одредено гласачко тело кај што е спречено дали од COVID-19 или болни неизмоштени лица и тука влегуваат да не заборавиме и лицата кои се на издржување на казна, притвор или казнен, да е затворска казна. Избирачот кој не е во можност да гласа на гласачко место, немоќно или болно лице, а сака да гласа за тоа мора да ја извести Обштинската изборна комисија најдоцна на 7 дена пред денот на определување на гласањето. Значи 7 дена пред датумот на гласање. Значи, што е со лицата кои што во период, бидејќи еве ова е нешто ново кај нас, првпат како и секаде поврзано со пандемијата, има лица кои што се заболени од COVID-19. Што е со тие лица? Има ли Обштинската изборна комисија некакви инструкции како тие лица би гласале и кога би гласале? Има ли рок? Вака, избирачите кои на ден на гласање се наоѓаат на издржување мерка, ова да го потенцирам, куќен притвор, а кои сакаат да гласат преку овласте полномошник, ќе известат исто Обштинската изборна комисија, најдоцна до 3 дена пред денот на определување на гласањето, значи на 13 октомври. Исто така, овај рок важи и за заболените од пандемијата и од COVID-19. Нормално поднесуваат, доставуваат до Обштинската изборна комисија дали решение за или било изолација или болен од пандемијата од COVID-19. Минатиот пат чинам на претходните предвремени парламентарни избори ги посетуваа луѓе кои што беа соодветно облечени за да можат луѓето да гласаат. Како и да е, верувам дека сите овие рокови ќе бидат испочитувани. Колку изборни одбори, на колку изборни единици ќе гласа прилеп? Имаме ли таков податок? И што ќе се случи ако во некои изборни единици има мал број на гласачи? Така, значи, Обштинската изборна комисија, Обштина Прилеп, е една од поголемите обштински изборни комисии, располага со 142 избирачки одбори, вклучувајќи ги и населените места. Значи, вкупно во Обштина Прилеп ќе имаме ние 142 гласачки места кај што можат граѓаните на Обштина Прилеп да гласаат.
ми поставивте прашање што ако има помалку во роковникот, мислам во процедурата за одржување на локални избори, стои дека доколку едно избирачко место има помалку од 10 гласачи, тогаш се затвора тоа избирачко место и се спојува со најблиското избирачко место, бидејќи едно трошоците ќе бидат многу помали од општинската изборна комисија и за обезбедување и на простори на председатели, заменици председатели на избирачки одбори, членови и заменици членови. Така да до денеска беше рокот да се достави, да се достават и сите листи на избирачки одбори, дали е обезбеден простор. Тоа не е наша обврска, ама вклучувајќи со подрачната канцеларија на Државната изборна комисија, заедно го работиме, пошто мораше да ги посетиме и сите избирачки места, дали има услови, дали се обезбедени условите за... Рековте, мораше да ги посетиме, значи веќе се посетени, веќе е прегледано, каде се, ќе се врши гласањето. А по затворање на избирачкиот список, Државна изборна комисија треба да ни достави податок, дали некое избирачко место би било споено со најблиското избирачко место, или би останале овие сите разделени 142 избирачки места. Бидејќи се уште ги немате бројот на гласачи, каде, кој, како ќе гласа. Так, бројот так. На гласачите ќе биде утврден. Дали тоа избирачко место има можност да се гласа во на тоа избирачко место. Најмалата линија или најмалиот број на гласачи, кој би бил? За да постои избирачко место? Па минимум 10 гласачи за да постои едно избирачко место. Во спротивно, по 10 би било спојување со најблиското избирачко место. Започнуваат, значи, изборите на 17. октомври, тоа е денот на изборите. Рековне, на 16. гласаат болните, немоќните, затворениците. Во тој дел ќе гласаат и луѓето кои што се заболени и од COVID-19. На 15. октомври настапува изборниот молк. Полека се приближуваме кон изборите. Верувам дека Обштинската изборна комисија е подготвена. Дали ако има некакви поплаки или слично, имате можност и како имате можност да комуницирате? Кои се начините на комуницирање со вас? Так, добро. Значи, морам да дам позитивна критика за нашата Обштинска изборна комисија и да го пофалам тимот што учествува во незе. Спремни сме. Одлично функционираме, сите роковини се запазени и морам и да кажам дека на некој начин сме и пофалени од Државна изборна комисија. Значи, имаме официјален мејл кај што е доставен до политичките партии и на официјалната страна на Државната изборна комисија исто го има. Канцелариите на Обштинската изборна комисија, да ги известиме граѓаните, се најдуваат во Стара Обштина, на кои имаме три канцеларии, на секоја канцеларија има првично официјален телефонски број кој што му следува на Обштинската изборна комисија, а истовремено го имаме ставено и мојот телефонски број како председател на Обштинската изборна комисија и исто од заменикот председател телефонски број. И нормално граѓаните за секоја информација слободно можат да не звонат и да не... Останува да имаме фер и демократски избори. Ние ви понатаму како медиум ќе следиме работата на Обштинската изборна комисија, ќе бидеме во постојан контакт за да можеме да ги проследуваме раковите, да ги посетуваме граѓаните, зашто и како ќе се случува. Се разбира и на денот на изборите ќе бидеме заедно со вас, ќе вртиме на вашиот телефон постојано. Ви благодарам многу што бевте денеска гостин во нашата емисија Радио што се гледа. Ние сме радио, се слушаме на радио, но и се гледаме еве вака преку ТВ платформа на Facebook страната, со единствена цел да им се доближиме на нашите прилепчани, да им се доближиме на нашите граѓани и да ги чуеме информациите вака изворно. Благодарам уште еднаш за вашето гостување. Благодарам на вас.